Со по 18.000 денари, владата на одмор ке испрати 3550 семејства со ниски примања, што е дел од програмата за поддршка на домашниот туризам, а кој се однесува на семејства со ниски приходи. Објави денес министерот за економија Крешник Бектеши. А сите работници кои имат ниски приходи ќе можат да аплицираат за ваучер потврда во вредност од 18.000 денари. Главната цел на оваа мерка, за која и изминатите години имаше голем интерес, е да им се овозможи на лицата со ниски приходи да искористат годишен одмор и во исто време да им се помогне на туристичките центри во зголемување на обемот на работа надвор од туристичката сезона. Според Бектеши, право да конкурираат имаат следните физички лица и семејства. Право на учество на јавниот повик имаат сите физички лица кои се вработени и нивните месечни примања по семејството не го надминуваат нето приходот од 50.000 денари. Добитниците на ваучерите нив ќе можат да ги искористат во туристичката сезона. Потврдата за одмор на работници со ниски приходи ќе може да се искористи надвор од туристичката сезона. Во некој од угостителските објекти од листата на пријавени угостителски објекти за сместување, објавена на веб страната на Министерството за економија. Потврдата за одмор на работници со ниски приходи ќе може да се искористи од моментот на добивање до 30 јуни 2024 година и од 15 септември до 1 декември 2024 година од страна на Министерството за економија. Владината мерка има вредност од околу 1 милион и 200 000 евра.